Благодарам. Еве да ја смириме топката, жаргонски кажано. Значи, еве ќе се повикам на членот 91 за одржување на редот на седницата, за кој што можам да ви честитам само, заменик претседателке, дека навистина успевавте во добар дел, колку што и ние соработувавме со вас, седниците да ги водите на некое ниво. Меѓутоа, токму како што кажавте, бидејќи колегата Панчо Минов не се повика на никаков член, туку како што кажав, значи, не може да ни кажува сумата е голема и мала, значи, ако почнеме, колега Панчо Минов, со суми да зборуваме, овде колегата Јаревски побара 180 милиони денари. Тоа се, колега Панчо Минов, колку, околу 3 милиони евра? Па не се ни две торби Луи Витон. Луи Витонот знаеме каде отиде? Од 3,4 милијарди евра буџет, првиот кој што го скрои владата на Зоран Заев, стигнавте до 4,4 милијарди евра. И нема пари, велите многу се. Па сите овие амандмани од нас поднесени се за граѓаните, да не се повторувам и да не се правиме многу паметни. Или гласате за, или гласате против и крај на приказната. Утре е последен ден од амандманска расправа и не можеме вака да ги разлекуваме дискусиите, за да кажете дека вие сте за, ама ете нешто не, пак нешто не е во ред. Сумата е голема, договорете се, не знам што. Значи, прво со вашиот глас докажувате дали сте или не сте за предложените амандмани од вашите колеги, а плюс да не речам дека овој амандман се однесуваше за општина Карпош, каде што, нели, сега актуелен градоначалник е ваш поранешен лидер. Се надевам во име на старата љубов би требало барем малку да имате почит и да го гласате. Благодарам.